Штипскиот солидарен фонд првите пари ќе ги исплати на тешко болната Сибела Омерова, здравствен работник во Клиничката болница Штип. Целта на формирањето на солидарниот фонд е да се помогне на наши сограѓани кои што имаат потреба од средства за лекување, преку нашите сограѓани кои што со плаќањето на паркинг простор донираат во овој солидарен фонд, практично се овозможува сето ова во рамки на правилникот кој што предвидува износ од 500 до 1500 евра како поддршка за лекување на наши сограѓани, ќе биде практично утврден износот во зависност од болеста и од деновите потребни за лекување во странство. Солидарниот фонд на Општина Штип во моментов располага со околу 500.000 денари, кои се пари собрани од граѓаните преку доплата при паркирање на платформите на отиња. Со него управува управен одбор кој што согласно правилникот во иднина ќе има можност да се помага на наши сограѓани кои што ќе имаат потреба од лекување. Всушност тоа е и целта и постоењето и формирањето на овој солидарен фонд, за да помогнеме и да мотивираме секако и останати општествени чинители, компании, лица да овозможат, еве, полесно собирање на средства потребни за лекување на наши сограѓани. Сибела Омерова се бори со рак и ја води тешката борба за живот, за што и се потребни 60.000 евра за лекување во Турција. Таа е вработена во Клиничката болница Штип и досега својата професионалност, но пред се и хуманост, ја покажувала секојдневно. Сега помош и е потребна на неа од сите. Сите заинтересирани на Сибела може да ѝ помогнат со донации на објавената жиро сметка.